4. март 2021 година. Бројот на позитивни на коронавирусот од ден во ден се зголемува. Се полни капацитетот на ковид одделот во Кавадаречката болница. Денеска во Кавадарци 42 нови случаи. Четворица ковид позитивни пациенти се хоспитализирани изминативе 24 часа во ковид одделот на Кавадаречката болница. Во моментов таму се лекуваат вкупно 52 пациенти во стабилна обшта состојба. Директорот на болницата, доктор Диме Коцев, информира дека слободни се уште 8 болнички кревети. Дознаваме дека деновиве ќе биде отворена и модуларната болница, чија изградба е веќе завршена. Во изминативе 24 часа е регистриран еден смртен случај, починал 78-годишен маш од Кавадарци со сериозни коморбидитети. Во вчерашната статистика во Тиквешијата се евидентирани 73 нови ковид позитивни, по 36 во Кавадарци и Неготино и еден во Демиркапија. Првите вакцини од Pfizer, што државата ги договори, ќе пристигнат до крајот на март, соопшти денеска премиерот Зоран Заев. Се работи за вкупно 2,5 милиони вакцини, од кои во март ќе пристигнат 21.000. Договорот од Pfizer стигна во првиот квартал, тоа значи до крајот на март, ќе ги добиеме тие 21.000 од Pfizer. Веќе имаме во вториот квартал поголеми количини, третиот и четвртиот се најголемите количини. Не се работи за несериозно, заради тоа што знае целиот свет и знае целиот наш македонски народ дека единствена причина е недостатокот на производство во делот на количините на вакцини за било која вакцина да се работи. Тоа е проблемот. Ние сме мала земја, сакам да го осигурам и му гарантирам на нашиот народ дека како влада, како Министерство за здравство, имаме направено повеќе од тоа што е доволно, имајќи во предвид дека ќе треба 1 милион народ отприлика да се вакцинира за да ја постигнеме имунизацијата, за која што би било потребно да има 2 милиони вакцини. Ние ако ги броите 800 000 од Pfizer, 833 COVAX механизмот, 400 000 имаме два пати по 200 од Кина, 200 000 имаме нарачено од Русија, имаме дополнително од Европската Унија, согласно грантот од 70 милиони евра, донациите кои што дополнително ги најавија сите соседи, стигаме до 2,5 милиони. Значи сме направили исчекор повеќе за да ги фатиме сите механизми, сите алатки, да направиме договори, преддоговори, некаде дури анекс, да платиме се со конечна цел, да преземеме се што е необходно. Јас верувам дека навистина, како што реков пред некој ден, денови се во прашање. Дилемата останува за вакцинацијата, има во државата, сакам да искористам моментот дека сите треба да се вакцинираме, буквално да ги следиме упатствата на експертите, на министерот за здравство, на Државната комисија за заразни болести, на сите наши експерти, затоа што само на тој начин ќе совладаме COVID-19, односно ќе совладаме пандемијата. Претреси кај две лица во Кавадарци, пронајдена дрога, информираат од СВР Велес. Вчера во 15 часот и 30 минути во Кавадарци полициски службеници од СВР Велес извршиле преглед на ДБ, 21 година од Кавадарци, при што кај него биле пронајдени амфетамин и марихуана. Потоа во периодот од 15 часот и 45 минути до 16 часот и 45 минути врз основа на судска наредба бил извршен и претрес во домот на ДБ, при што биле пронајдени и одземени повеќе пакувања со марихуана, таблети, кеса со прашкаста материја, дигитална вага, поголема количина зипер кеси за пакување и денари во различни апоени. Истиот ден, во периодот од 15 часот и 15 минути до 16 часот, врз основа на судска наредба, бил извршен претрес и во домот на ВП 30 години од Кавадарци, при што биле пронајдени и одземени марихуана, бела грудчеста материја, кафеава грудчеста материја, повеќе таблети. Поради сомнение за сторено кривично дело по член 215 од Кривичниот законник, ДБ и ВП биле лишени од слобода и приведени во полициска станица. По целосно расчистување и документирање на случајот, против нив ќе биде поднесена соодветна пријава, информираат од СВР Велес. Музика.
МВР продолжува со акцијските контроли. Вчера во Кавадарци поради неносење заштитна маска казнети 23 граѓани. Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 245 мерки, меѓу кои за возење над дозволената брзина 39, 35 за возење без возачка дозвола, 11 за некористење сигурносен појас. Изречени се 10 мерки за користење мобилен телефон, 5 за возење под дејство на алкохол и 69 мерки за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобра и посигурна безбедност во сообраќајот. Во текот на изминатото денонотие на територијата на целата држава по однос на мерката за лична заштита на лице регистрирани се 636 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19. Министерството за внатрешни работи ја информира јавноста дека од страна на Интерпол е добиена информација дека на профили на социјалната мрежа TikTok во Русија и Израел се забележани повици за самоповредување на малолетни лица. МВР апелира до граѓаните, особено до родителите, да обрнат внимание на активностите на своите деца на социјалните мрежи. Според досегашните сознанија, вакви повици нема од профили на наша територија ниту од околните држави, но апелираме на будност и надзор со цел да се избегнат било какви несакани случувања. Приходите на буџетот од почетокот на годината се на ниво како пред почетокот на кризата. Се очекува постепено стабилизирање и ревитализација на економијата. Имаме добри сигнали и основа да очекуваме реализација на нашите проекции за раст од 4,1% годинава. Ова, меѓу другото, го истакна министерот за финансии Фатмир Бесими на денешната пресконференција. Денешната пресконференција е во духот на транспарентност и отчетност, за која се залага оваа влада и јас лично како министер за финансии. Ова пресконференција има за цел на јавноста да ги дадеме сите детали за издавањето на евроврзницата. Низината намена, состојба во државната каса, како и да договориме, односно одговориме на сите прашања поврзани на овие теми. Како што вчера, веднаш по завршувањето на аукцијата, ја информиравме јавноста за издадената 8 евроврзница во износ од 700 милиони евра. Исто така, денес ќе информираме за значењето на мената и искористувањето на овие средства. Со ова евроврзница, односно средствата што ќе се обезбедат од ова евроврзница, ќе се врати долгот по основ на третата евроврзница, издадена во 2014 година во износ од 500 милиони евра. Нето повлекувањето по основ на оваа аукција значи изнесува само 200 милиони евра. И со тоа ќе се користат за реализација на предвидените расходи во буџетот кој беше усвоен од страна на собранието на Република Северна Македонија. Примарно овие средства ќе се насочат кон економските и здравствените мерки за справување со COVID-кризата и закрепнувањето на нашата економија, тоа што беа и главните приоритети при донесувањето на буџетот за 2021 година. Почитувани, со вчерашната аукција, Република Северна Македонија покажа дека за инвеститорите е останува и многу привлечна во однос на регионот, односно во однос на економите на регионот, како и дека има еден доказ дека инвеститорите имаат доверба во економските политики што се спроведуваат во нашата земја. И тоа во период на најголемата светска економска криза, како резултат на пандемијата COVID. Каматната стапка која се постигна на вчерашната аукција е убедливо најниска, споредено со претходно издадените обврзници. Каматната стапка на осмата евроврзница изнесува 1,625%
или за 1,125% поени помалку од евровозницата издадена од 2018 година, која до сега се сметаше за најниска каматна стапка од сите наши претходни обврзници. Она што е особено охрабрувачки од аспект на меѓународниот пазар на капитал е дека за само 9 месеци има значително подобрување на перспективите на нашата економија и незиниот потенцијал кај меѓународните инвеститори. Така, каматната стапка на седмата евроврзница, која беше издадена на почетокот на корона кризата во јуни 2020 година, изнесуваше 3,625%. Сега каматната стапка е 1,625% или за 2,05% поени помалку. Можам да напоменам дека наплатата на приходите во буџетот во февруари се враќа на нивоот предкризниот период. Се очекува постепено стабилизирање и ревитализација на економијата. Односно, приходите во буџетот во почетокот на година 2, заклучно февруари, се скоро исто како и минатата година, односно пред почетокот на ковид-кризата. Наплатата на доноците изнесува 17,8 милиарди денари и е на исто ниво како и предходната година, додека наплатата на придонесите 10,4 милиарди денари и е за 1,7% повисоко во однос на предходната година. Реализацијата на расходите е согласно планираната динамика, исто како и реализацијата на буџетскиот дефицит. Во февруари, конкретно, имаме раст на наплатата на даноците за 3,5% во однос на лани. Кај данокот на добивка имаме подобра наплата за 27,7% во однос на истиот месец од лани. А кај данокот на додадена вредност имаме раст од 9,7% во февруари во споредба со истиот период од минатата година кога немаше ковид. Кај придонесите имаме 4,3% раст во однос на истиот месец минатата година. Парламентарното мнозинство е стабилно. Нов дебакал на Мицковски и антинародното ВМРО-ДПМНЕ, рече на пресконференција портпаролот на СДСМ и пратеник Костадин Костадинов. Пред целата јавност, овде, во законодавниот дом, во храмот на демократијата, се распадна уште една голема и долго повторувана лага на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од Христија Мицковски. Ја расчистивме маглата, се потврди реалноста и со сигурност победи вистината. Владеачкото мнозинство е стабилно и со тенденција да се зголемува во наредниот период. Северна Македонија има стабилна власт, но со сигурност има разнишена опозиција. Ете толку почитувани граѓани, беа лагите на ВМРО-ДПМНЕ и губитникот Мицковски, дека имале мнозинство во собранието, дека оваа влада само што не паднала. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ вчера, за волја на вистината, избегаа од салата. Ова, почитувани граѓани, е изгласана доверба на владата без ниту еден глас против. Антидржавното ВМРО-ДПМНЕ, начело со Христија Мицковски, доживеа дебакал. Како меур од сапуница, пукнаа нивните лаги со кои со месеци ги замајуваа граѓаните. Со сигурност ВМРО-ДПМНЕ ќе остане запаметена како најголемиот кочничар на реформите, мерките и политиките кои се во интерес на граѓаните. Мицковски, проблемите и фрустрациите може да си ги решава исклучиво внатре во Белата палата, но не на грбот на граѓаните, не преку блокади на собранието. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ да покажат доблест после овој пораз и да почнат да работат во интерес на сите граѓани. Се уште имаат шанс да научат важна лекција дека со обструкции, со блокади, со кочења
не се доаѓа на власт. Освен штета за граѓаните, со обструкции не се постигнува буквално ништо. Се надевам и имаат шанс колегите од ВМРО-ДПМНЕ и од опозицијата конечно да се вразумат. Со нив или без нив, продолжуваме да носиме законски решенија, важни за нашата иднина, за иднината на сите граѓани. Координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски изјави дека премиерот Зоран Заев со гласањето доверба на владата вчера купил привиден мир и се обидел да го оттргне народот од вистинските проблеми, но и од фактот дека коалицијата полека, но сигурно нема доверба во владата. Мирот кој наводно мисли дека си го обезбедил, наскоро ќе стане и ќе се претвори во негов кошмар, рече Мицевски. Денес, еден ден откако Зоран Заев си купи привиден мир со шверцарско гласање на доверба на владата, и тоа го представи во јавноста како небаре ги донесол Google и Facebook во државава и како небаре да набавил милион вакцини, сепак реалноста е иста како и претходно. Се уште немаме вакцини и секојдневно луѓе умираат заради тоа. Се уште економијата е пред колапс. Се уште Република Македонија е презадолжена. Се уште 55.000 луѓе кои што останаа без работа во последната година се невработени. Тоа е нашата реалност со Зоран Заев на власт. Заев не промени ништо. Не донесе подобро. Заев во текот на вчерашниот ден, очигледно во паника, правеше циркус за да си купи привиден мир и да го оттргне вниманието на народот од вистинските проблеми во државата. Но и од фактот дека коалицијата пополека, но сигурно нема доверба во владата. Имено, Зоран Заев, исплашен од ВМРО-ДПМНЕ, побрза да предложи точка на дневен ред, гласање на доверба на влада, и тоа поитна постапка на самата седница, со цел да не може да се дискутира во собранието за лошите и катастрофални политики на власта од страна на пратениците. Вчера Заев само покажа дека нема доверба во своето мнозинство и својата коалиција и затоа мораше да ги тестира. Со овој очајнички и паничен потек на Заев, кој што мисли дека си купил 90 дена мир, но очигледно не го знае членот 92 став 5 од Уставот на Република Македонија, каде што многу јасно и децидно вели, цитира: повторно прашање на доверба на владата не може да се постави пред истекот на 90 дена од последното гласање за доверба, освен, потенцирам освен, ако прашањето за доверба го постават мнозинството од скупниот број на пратеници. Од тука му порачуваме на Зоран Заев дека на неговата купи ден продај ефтина и популистичка политика, полека, но сигурно и се гледа крајот. Токму страот, паниката и слабоста која што власта и Зоран Заев ги покажаа вчера, јасно покажува дека тој не верува ниту во своето мнозинство, ниту пак доволно верува во себе. Од друга страна, со вчерашното гласање падна во вода и уште една голема лага на Заев и луѓето околу него, а тоа е лагата дека тој има пратеници од опозицијата кои го поддржуваат и ќе преминат во таборот на власт. Дека тоа е ефтина лага и манипулација, вчера се увери и самиот Заев, а македонската јавност многу јасно гледа чиј табор во последниот период е на стаклени нозе и пополека се распаѓа. Зоран Заев нема веќе што да понуди. Зоран Заев го отпеа своето. Крајот на Зоран Заев забрзано доаѓа и е се поочигледен. Нелогичните и штетните негови потези го докажуваат тоа. Мирот, кој што мисли дека наводно го обезбедил, наскоро ќе отстане негов кошмар. Премиерот Зоран Заев и градоначалникот на Свети Николе Сашо Велковски денеска извршија увид на новата пешачка и велосипедска патека во општината, која веќе е готова и подготвена за користење. Патеката води од Свети Николе до археолошкиот локалитет
Вила Зора во село Кнежије е долга околу 2100 метри. Велосипедската и пешачката патека, која води од Свети Николе до археолошкиот локалитет Вила Зора во село Кнежије, е долга околу 2100 метри. Ова современо место за пешачење и велосипедизам на граѓаните е со вкупна вредност од околу 17 милиони денари, од кои 5,5 милиони денари кофинансира Општина Свети Николе. Изведбата и изградбата е финансирана во две фази, од кои првата е реализирана преку Агенцијата за финансиска подршка во земјоделието и руралниот развој, а втората фаза е реализирана преку Центарот за развој на Вардарскиот плански регион со финансиска подршка од Бирото за регионален развој при Министерството за локална самоуправа. Раководството на Општина Свети Николе и покрај тоа што изминатата година, како и сите ние, се соочува со предизвикот за успешно совладување на здравствената и економска криза, предизвикана од COVID-19, остана посветено на грижата на граѓаните и успеа да продолжи со инвестирање во модернизирање на современо живење на граѓаните во повеќе области. Со изградбата на патеката во една од најголемите општини по територија, по површина, во нашата земја, граѓаните на Свети Николе и околните села добиваат место за рекреација, спорт и прошетки, изградено по сите современи стандарди, со посадени садници покрај патеката, со поставени канделабри за осветлување и повеќе места за одмор. Локалната самоуправа активно е реализира посветеността на решавање на комуналните, инфраструктурните и развојните проекти со цел да се обезбеди повисок квалитет на живот и да се пружат подобри услуги за сите граѓани и за сите следни генерации. За владата на Република Северна Македонија, програмата за спорт и рекреација, како изголемувањето на зелените површини, останува важни алатки кои придонесуваат кон развојот на прогресивно општество и овозможуваат стекнување и ширење на основните етички принципи, особено кај младите луѓе. Спортските активности имаат витална улога кај младата популација, од една страна, по однос на здравието и правилниот развој, а од друга, ги учат младите на вредностите, на заедничката работа, дисциплина, делење на успесите и наградите за постигнатиот резултат. Времето утре предпладне сончево, попладне ќе има зголемување на облачноста, ќе дува слаб до умерен ветер од западен правец, температура до 17 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.